Стеванџија, да објасните од чие име, која пратеничка група, која политичка партија, кој субјект е тој што бара еден час пауза. Добро. Поради јавноста. Барам пауза поради јавноста, да дообјаснам. Од пратеничката група на чија што сум координатор, таа што вие ја прочитавте пред неколку денови, таа е седмата пратеничка група. Ви благодарам. Стеванџија, да објасните кој политички субјект и чиј координатор сте. Што галамите? Ќе барате збор, не галамете. Па не може да бара пауза еден сат ако не се знае кој бара пауза. Координатор број ВМРО-ДПМНЕ, така? Значи, колега Талат Џафери, овдека не сме на распит кој што е, кој кој е, како е. Јас ја објаснив причината за мојата процедурална забелешка и барањето пауза, која што е право на распит. Целосно. Ја немам право на распит никого да го зема. Собранието не е институција која зема на распит и истражни дејствија. Но поради јавноста, не поради мене, јас знам се, поради јавноста и врз основа на деловникот, треба да објасните која пратеничка група, од кој субјект сте. Добро. Абе, Трајко си бил овде 10 години. Трајко Вељановски, пратеник. Прво, некоректно е да дофрлуваш од место, а ако имаш што да ми кажеш, стани на говорница, па кажи го јавно, нека ве слушат сите. Океј. Нема да добиете процедурално, еден час пауза, но не сте во право. А Трајко, ако имате, земете збор процедурално, ќе кажете.